Социјалдемократскиот сојуз пред неколку месеци јавно кажа дека се формира некаква платформа која што во услови кога Знаме во слободен пат, кога гласовите на ВМРО се губат, Мицковски, Христијан Мицковски, формира некаква нова платформа, се со цел да ја ослабне опозицијата. Се она што треба да се каже, а се однесува на Социјалдемократскиот сојуз, од сите членови на Социјалдемократскиот сојуз треба да се каже внатре во рамки на партијата. Секој има можност, секој има право да ги каже своите забелешки, меѓутоа во рамки на органите и телата во партијата. И впрочем, и затоа и тој фронт за правда и вистина, околу кој се голем број на интелектуалци, голем број на граѓански организации и граѓани, кои што се она што е забелешка го кажуваат внатре во рамки на Социјалдемократскиот сојуз.